После воведувањето на полицискиот час, информацијата од ОВР Прилеп што ја добив е дека се почитува во главном сѐ она што е договорено и кажано за време на овој полициски час од 9 до 20, тоест од 21 часот до 6 следното утро. Нема забележено некои нерегуларности или непочитување од страна на граѓаните. Инаку ОВР Прилеп имаше шест пунктови во градот и неколку патрулни служби кои што патрулираа преку целата ноќ, така да, на задоволство на сите нас, информацијата е дека граѓаните во главно ги почитуваат сите овие наредби, да кажам, и правила што беа кажани од владата. Денес едно лице е упатено на испитување за коронавирус во Институтот на јавно здравје во Скопје, каде што секој момент ги чекаме резултатите. За самоизолација имаме во овој момент во Прилепска општина 161 лице и да кажам дека е поднесена уште една кривична пријава, осма по ред, за едно лице што не ги почитува овие правила.